По шпекулациите дека Александар Темелков и Стојанчо Велинов во мини преодниот рок ќе ја напуштат Штипска брегалница, повеќе прволигаши, второлигаши, па и третолигаши се понадеваа дека можат да дојдат до квалитетни засилувања. Меѓу нив и Осогово, кој е во потрага по засилувања, посака барем еден од двајцата да види во своите редови. Меѓутоа, ваквите шпекулации брзо паднаа во вода откако штипјани демантираат дека се откажуваат од услугите на Темелков и Велинов и дека им се потребни за пролетната полусезона. Од Брегалница велат дека Стојанчо Велинов има потпишано договор со штипскиот прволигаш до летниот преоден рок, со можност, доколку најде клуб кој ќе ги задоволи неговите барања, соработката да биде прекината и 6 месеци порано. Темелков имаше договор за настап до завршувањето на есенскиот дел од првенството, што значи дека тој веќе е слободен играч, но дали ќе замине од Брегалница или не, зависи од тоа кој клуб и што ќе му понуди. До тогаш, штипските сини имаат право да се надеваат дека тој е нивни член и дека ќе остане со екипата до крајот на ова првенство. Во секој случај, сѐ е во рацете на двајцата фудбалери.